Од Управата за хидрометеоролошки работи известуваат дека е регистриран висок водостој на реката Вардар во горниот дел на течението, како и на реката Пена во Тетово. Иако се уште има простор до прагот на изливање, од УХМР предупредуваат на внимателност во горниот дел од сливот на реката Вардар заедно со притоките, односно Тетовско-гостиварскиот регион и Полошката котлина. Од страна на локалната самоуправа пак е активиран регионалниот штаб за справување со кризи и на кризните точки веќе се испратени 2 багери за расчистување и проширување на коритото на реката Пена во долниот дел од градот и од страна на водостопанство на Македонија Тетово. Се интервенира на Поројска река на регионалниот пат Тетово-Јажинце. Исто така од сабота ќе се интервенира со 2 помали багери на коритото на Речичка река кај наплатната рампа на автопатот Тетово-Гостивар и на другите критични точки. За настанатата состојба со подигнатото ниво на водите, Центарот за управување со кризи Тетово е во постојана соработка со Дирекцијата за заштита и спасување Тетово и водостопанство на Македонија Тетово, откаде известија дека засега имало само помали изливања и се работи на чистење на истите. Последните мерења за нивото на реката Вардар, кои Управата за хидрометеоролошки работи ги има направено утринава во 7 часот и 30 минути, покажуваат дека поради обилните врнежи од дожд изминатите денови има зголемено ниво и кај железничкиот мост во Скопје и во Велес. Според мерењата на УХМР, зголемување на водостоите се измерени и на реката Треска кај Македонски Брод, на Пчиња кај Катлановска бања, Брегалница кај Штип и на реката Струмица кај Сушево. Пониско ниво од просекот за мај има реката Црн Дрим кај Ложани, Крива река кај Крива Паланка и Брегалница кај Берово. Во однос пак на водостоите на Дојранското, Хридското и Преспанското езеро. Мерењата на УХМР покажуваат дека се во рамки на просекот за овој месец.